фалите на телевизиите, затоа што ви оставам простор или ви оставаме простор да дојдете да се искажеме, да си направиме муавет. Како може Србите да трчаат? Мал милион Срби доаѓаат специјално кај мене во емисија. Милион Срби. Или кога гостуваат, нивните менаџери доаѓаат кај мене во емисија. Зошто? Затоа што емисијата е гледана. Сакаат маркетинг во Македонија. Сакаат да ги знаат. Зошто да не дојдам кај тебе емисија? Има ли причина за да не гостувам во емисија? А веќе си ја одбрал професија да имаш јавна професија. Ако си јавна професија, онда ти си public person и луѓето сакаат да знаат, тоест јавноста за тебе. До ден денеска уште ми зборат дека емисијата ми била само со српски, јас сум се палел на српски изведувачи. Јас сум емисијата правел српски концепт, шабански концепт и така натаму. А зошто? Ко Србите ми доаѓаат, Србите ми пеат, Србите, ја немам, апсолутно јас имам многу повеќе да ми доаѓаат Македонци. Зошто да не ми доаѓаат? Зошто, ја не разбирам. И одеднаш кога јас кога барам некој од македонски изведувачи, што ми е кеф од тие Македонци, он не ми крева на телефон. Па не ти барам пари. А утре при тоа, кога ќе треба да се промовира концерт или некој албум, онда менаџерот ќе ми се јави и каже: "Е, брате, бе, шо се љутиш ти, па? Е, сега ќе дојде."